На прашањето дали го поддржувате влезот на Македонија во Европската Унија, со да се изјасниле 83,2% од населението, додека 6,9% биле против, а 9,9 насто рекле оти немаат став. Дали го поддржувате влезот на Македонија во НАТО? На ова прашање со да одговориле 78,4% од испитаниците, 9,3% одговориле со не, а 12,3% рекле оти немаат став. На прашањето дали сте за членство во Европската Унија и НАТО со прифаќање на договорот меѓу Македонија и Грција, 67,3% се изјасниле со да, 16,4% со не, а 10,3% рекле дека немаат став. 63,6% рекле дека ќе учествуваат на референдумот, 17,4% рекле дека нема да учествуваат, додека 19% рекле дека немаат став по ова прашање. Високи 79,8% од анкетираните позитивно одговориле на прашањето дали сметате дека членството во НАТО и Европската Унија е правилна стратешка ориентација на Република Македонија. 12,5 насто не сметаат така, а 7,7 насто немаат став по ова прашање. На прашањето како ја оценувате работата на специјалното јавно обвинителство, позитивно одговориле 79,2 насто, 14,4 насто негативно, а 6,4 насто немале став. На прашањето дали сметате дека граѓаните на Република Македонија, без оглед на етничките и политичките разлики, треба да покажат единство кога е во прашање полноправно членство во НАТО и Европската Унија, со да одговориле 86,7%, 8,2% се изјасниле со не, а 5,1% немаат став. Во анкетата ИФИМЕС го третира и претседателот Ѓорги Иванов преку прашањето испитаниците да го оценат неговото делување и работа. 9,4% позитивно ја оцениле неговата работа, 74,2% негативно, а 16,4% рекле дека немаат став. На последното, 10-то прашање од анкетата, дали како граѓани на Македонија имате оптимистички погледи на иднината, 68,2% се изјасниле со да, 18,8% со не, а 13% немале став. Во образложението на анкетата ИФИМЕС појаснува дека истражувањето на јавното мислење е спроведено по методот на длабинско интервју на територијата на Република Македонија во сите шест изборни единици. Примерокот е случаен, троетапен и опфаќа 1218 анкетирани полнолетни државјани на земјата од двата пола. 72 од случајно избраните лица во анкетата одбиле да учествуваат, а 46-мина не одговарале на определениот примерок. Користени биле демографски податоци на Државниот завод за статистика на Република Македонија. Структурата била ускладена на испитаници од урбаните и неурбаните средини, а етничката, старосната, половата, социјалната и образовната структура на анкетираните приближно одговарала на структурата на населението во земјава врз основа на податоците од Државниот завод за статистика на Република Македонија. На крајот се напоменува дека стандардната девијација е плус минус 3%, а стапката на сигурност е 95%.